Во дневниот центар за деца со посебни потреби во Тетово денес беше многу весело. 15-тината дечиња згрижени во центарот имаат двојна радост. Се израдуваа на новогодишните пакетчиња за нив подготвени од страна на жените од Унијата на жени на ВМРО ДПМН Тетово и од Македонско-Хрватското друштво Тетово. Денеска дневниот центар за деца со посебни потреби беше посетена од страна на Унијата на жените на ВМРО ДПМН, исто така и од Сдруженијето Македонско-Хрватското Сдружение од Тетово. По тој повод, за новогодишните празници донесоа пакетчиња за децата, за кое нешто во име на децата од Дневниот центар им заблагодарувам и им посакувам успе во новата година. Новата година и престојните празници се прилика да се израдуваат дечињата со нивните омилени чоколади, иако тие го заслужуваат целото внимание и љубов во текот на целата година, сметаат од Унијата на жени од Македонско-Хрватското друштво. За возврат на овој нивни гест, децата со посебни потреби згрижени во дневниот центар, топло ги пречекаа и им покажаа што научиле во текот на изминатава година. Денеска, по повод новогодишните празници, Унијата на жени на ВМРО ДПМН Тетово и Комисијата за труд и социјална политика при Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН Тетово, дојдовме на дечињата во Дневниот центар за децата со посебни потреби, да им ја честитаме новата година и престојните празници, да им посакаме многу здравје, среќа, насмевки, спокојни денови и секој ден да им биде пријатен во овој дневен центар, а и со нивните домашни. Исто така и на вработените им ја честитаме новата година и знаеме дека секој ден тие го даваат својот несебичен придонес во за помош на здравјето и за целиот психофизички развој на децата кои што престојуваат во овој дневен центар. Исто така, од името на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН Тетово, сакаме на сите граѓани да им посакаме се најубаво во престојните празници. И така, значи, по тој повод денеска ги донесовме, значи, новогодишните пакетчиња за децата во Дневниот центар за деца со посебни потреби. Денеска се наоѓаме во детската градинка Младост на децата со пречки во соразвој. Денеска Македонско-Хрватско друштво донира божични пакетчиња по повод Божич католички. Минатата година не беше прв пат, денеска е втор пат. Се надеваме дека ќе продолжиме со работката со самата детска градинка и со децата на било кој начин што можеме да им помогнеме. Тука со нас е исто волонтерот од Американски мировен корпус, кој во нашето друштво ќе работи две години, кој се надеваме дека исто ќе најдеме некоја соработка преку него заедно со детска градинка да им помогнеме на било кој начин. Дневниот центар во Тетово постои 11 години и моментално згрижува 22 деца со посебни потреби од градот.